Младата и талентирана Марина Гоцевска од Кочани е автор на песната „Остави ме“, која пред неколку дена го доби и својот видеозапис. Снимена во преубавата природа на Смоларските водопади, песната на Гоцевска „Остави ме“ влезе во срцето на повеќе слушатели досега. Текст Марина Гоцевска, изведбата е на 13-годишната Андреа Јованова, спотот го снимаше Кристијан Георгиев, а музиката е на Столе Тришански. Со Столе се познаваме извесно време, значи, коцките едноставно се склопија поради други активности кои што ги имавме заедно. И така дојдовме до една заедничка идеја да напишеме и да промовираме една заедничка песна, по која по извесно време, нели, излезе и видео спот за тоа. Претходно ние бевме заедно во инкубатор, каде што тој беше во делот на музичкиот дел, а јас во делот на современиот танц, каде што исто така и тој проект заврши навистина добро. Го завршивме точно пред еден месец. По завршувањето на инкубатор продолживме со подготовките на видеозаписот, како и текстот, и видеозаписот излезе пред неколку дена. Инаку, Гоцевска беше учесник во програмата Инкубатор, која што беше представена и во Кочани, и за која веќе е отворен повик за втор циклус од програмата, каде млади и амбициозни уметници на возраст од 16 до 30 години ќе добијат простор да ги реализираат своите оригинални и креативни идеи. Инкубатор продолжува со пријавувањето на учесниците, сите оние кои што сакаат да се пријават во делот на музичкиот дел, каде и во делот на визуелните уметности, исто така и оние кои што сакаат да се занимаваат со современ танц. Повикот е отворен до 1 септември и сите оние кои што се заинтересирани од 16 до 30 години можат слободно да се пријават во обуката, така да ја кажам, која трае точно 3 месеци. Младите уметници ќе поминат низ процес на креација со помош на менторите од категориите на танцова продукција, продукција за визуелна уметност и музичка продукција. Ќе создадат мултимедијално дело од трите категории. На апликантите бесплатно ќе им бидат обезбедени сите потребни услови за простор, материјали и менторски обуки. Трошоците за патување на апликантите со живеалиште надвор од Скопје ќе бидат покриени од Културниот центар Интерарт. Рокот за пријавување за програмата за млади уметници е до 1 септември. Апликацијата може да ја поднесат електронски на веб страницата inkubator.com.mk. Инаку, Инкубатор, програмата за култура, е проект на Културниот центар и претставува нова платформа за креирање нов модел на работа, што треба да овозможи услови, продукција и промоција за младите уметници во три меѓусебно поврзани невербални категории на современ танц, музика и визуелна уметност. Целта на програмата е да им се овозможи на младите да излезат од своите рамки, да експериментираат и креираат слободно, со цел да ја канализираат креативната енергија и да ги реализираат своите идеи со производство на уметнички дела кои ќе бидат конкурентни во секој поглед на современата професионална сцена. Културната програма Инкубатор беше промовирана на почетокот на годината, преку која се интегрираа млади креативци во современиот уметнички контекст, овозможувајќи им професионална поддршка, менторство и простор за реализација на нивните идеи. Инаку, Гоцевска е талентиран уметник во делот на пишување поезија и веќе има издадено стихозбирка. Во подготовка е друга, а во иднина, вели Гоцевска, ќе ја изненади и помладата популација со поезија за деца. Инаку има и свои песни во неколку антологии, од кои две љубовни, од кои едната македонско-бугарска, една црковна и една заедничка книга со повеќе автори за деца.